15 минути главниот влез во депонијата Дрисла беше блокиран од екоактивистите под чадорот на Здружението за чист воздух. Тие од властите побараа поригорозни мерки против загадувањето на воздухот и настојуваат да дознаат што всушност се согорува во депонијата. Kërkojmë në emër të qytetarëve. Во име на граѓаните на Македонија бараме запирање на увозот на отпад во Македонија. Бараме од премиерот Заев итно да го измени законот за увоз на отпад. Стопирањето на увозот на отпад значително би го намалил степенот на аерозагадувањето, особено во Скопје. Сериозните сомневања за горење на медицински отпад во Дрисла, без исполнување на соодветниот стандард, се една од причините за загадувањето на воздухот. Да го дадеме својот глас, да побараме промени, да побараме промени во најитен можен рок, што се однесува третманот на отпадот, менаџирањето на отпадот, правилниците кои го регулираат сета оваа проблематика и да дојдеме до еден притисок да се случи веднаш раскинување со договорот со италијанскиот партнер, затоа што е евидентно дека сите овие години немаат вложено ни еден денар, ни едно евро. Во име на активистите од Движење за чист воздух, имаме неколку прашања на кои бараме одговор. Што се гори во печките на Дрисла? Што се складира? Каков отпад и каков третман на тој отпад? Дали се запазуваат законите и стандардите согласно европските регулативи? Дали се увезува отпад од други земји и дали се декларираат тој отпад како отпад? Активистите, меѓу другото, го нагласија и фактот дека депонијата сѐ уште не ја добила лиценцата од Министерството за животна средина и просторно планирање.